Почитувани гледачи, добро утро и добредојдовте во уште едно ново издание на 24 од Сестрце. Мотото на нашата емисија секако е против сите животни пречки. Секојдневно од 9 часот и 15 минути ние сме заедно со вас да ви помогнеме да разоткриеме одговори на многу прашања кои што секако се однесуваат за вас, блиските луѓе околу вас и на секој начин гледаме да ви помогнеме. Во денешната емисија исто така имаме тема на која што верувам дека ќе посветите особено внимание, со внимание ќе не слушате и следите и вториот дел од емисијата. Знаете дека телефонските линии се отворени и за вас, кога вие може да ги поставите прашањата кои што можеби некогаш сте сакале, а не сте имале можност да ги поставите. Денеска во 24 од Сестрце зборуваме на една доста, можам да кажам, интересна, опфатна тема која што не е толку интересна во смисла на забавна, мора да посветите внимание на она што денеска ќе зборуваме, затоа што денеска зборуваме за тема која што според здравствената организација, која што Светската здравствена организација која што вели дека до 2020 година депресијата за која што денеска ќе зборуваме ќе стане водечка причина и за смрт и онеспособеност во женската популација и секако втора по смртност, болест, веднаш по кардиоваскуларните заболувања. Депресијата, појавата и начините на третман денеска се тема во нашата емисија, а за оваа тема заедно со нас на огромна чест и задоволство во нашето студио доктор Стојан Байрактаров, психијатар. Добро утро и добро дојдовте. Добро ве најдов, добро утро. Тема која што ги загрижува голем број од луѓето ширум светот, секако и кај нас во Македонија, тема на која што треба да посветиме особено внимание затоа што ете и според Светската здравствена организација и според вас психијатрите станува една од водечките причини за смртност во светот. Па веќе ја спомнавте Светска здравствена организација, сите статистики покажуваат дека депресијата станува еден огромен јавно здравствен проблем, меѓутоа и општествен и социолошки и го зафаќа нашето општество во многу сегменти. Значи, Светската здравствена организација, според нејзината статистика, околу 350 милиони луѓе во светот боледуваат од депресија. Ако го поврземе самоубиството со депресијата, значи секоја година милион луѓе си го одземаат животот, што значи секојдневно 3000 луѓе си го одземаат животот. Тоа е причина и за голема онеспособеност и депресијата е една, да кажам, современа појава која е карактеристична не само за општеството кои се во развој, туку и за високо развиените општества. Многу статистики кажуваат дека дури една дваестина од населението боледува од депресија или дека во една година дури во некој момент дури и половина од вработените имаше една таква статистика во Европската унија, администрацијата на Европската унија можеше да се диагностицира депресија во определен момент. Секако, депресијата не значи дека ние се некој ден можеме да сме нерасположени според модерниот сленг што викаат помладите, нели може да сме малку даун, може да имаме периоди која не сме баш во со сите елементи. Не ни е денот. Меѓутоа, тоа не е депресија. Депресијата е нешто што е подолготрајно, што влијае на сите аспекти на нашето живење, си има своја симптоматологија, свој тек, своји карактеристики. И значи тоа е проблем со кој треба да го одбилно да се свати и да се третира. Кога се појавува депресијата, ете во развојот на човекот, кога првпат може да се забележи некоја личност дека боледува од депресија? Која е најраната возраст за? Па може и во рана детска возраст се појави депресија, значи има деца кои се под зголемен ризик. Тоа се деца кои се запоставени или кои има негрижа или кои се подхранети. А во подоцнашната возраст или деца кои се злоупотребувани и физички, може би и сексуално, и тие се деца под големен ризик. Деца кои се растат во фамилија со еден родител или со, да кажем, родители кои се со големен ризик, како, например, алкохоличари, и тие деца се со големен ризик за депресија и може симптомите на депресија да се јават и многу рано. Во пубертетската возраст се повеќе е по-јасна и повидлива таа слика. И според статистиките, во таа возрастна група од 15 до 24 години, самоубиството е втора причина за смрт во таа рана возраст. Прва е смртта во сообраќајните несреќи, а втора е самоубиството. Што значи депресијата е еден феномен или болест или социолошка, психолошка појава која е многу карактеристична уште во раната возраст. По подоцнешните возрасти и возрастни групи, исто така е доста честа, би спомнал дека доста карактеристично е дека
скоро за 50% повеќе се јавува кај женската популација, отколку кај машката популација. Меѓутоа, ако го поврзаме самоубиството или самоубиството поврзано со депресија, скоро 50% е почесто или успешниот изведен суицид е кај машката, кај мажи, отколку кај жени. Кај жени имаме многу поголем број на обиди за самоубиство. А споменавме дека и во рана возраст може да се појави депресијата. Она што е можно значено е да се приметат симптомите. Децата може би се мали за да кажат дека боледуваат од депресија. Тука најбитни се секако луѓето околу нас, во школството, родителите и околината која што би можела да ги препознае симптомите. Па кои се најчестите симптоми во раната возраст кај децата кои што патат од депресија, на кои што треба да се посвети внимание за да не дојде до несакани резултати? Сигурно дека една од основните карактеристики на депресијата е намаленото расположение. Меѓутоа и многу други симптоми. Значи, депресијата може да биде и малку замаскирана, може да биде со симптоми на болка која е шета низ организмот или разни поплаги, намалена концентрација, повлекување, губење на интерес за секојдневните активности или за игри во детска возраст, губење на чувството за потреба за дружење со други деца, осамостојување, повлекување, може би понекогаш проблеми со сон, може да биде изголемена поспаност или па намален сон. Исто така проблеми во апетитот, чувство на задоволство кое го има кај сите луѓе, нели па посебно карактеристично во детска возраст да има чувство на дека не се радува на играчките или на оние нормални животни активности кои се карактеристични за таа возраст. Меѓутоа, како што спомнавте вие, треба да се обрати голема внимание на сите тие симптоми. Ако зборуваме за тоа како да се распознаат тие симптоми, на секаде во светот се градат широки, не само јавно здравствени, но и јавни мрежи за борба против депресијата. Значи, ние во Македонија, посебно на Универзитетската клиника за психијатрија, многу се работуваме со Универзитетската клиника во Нинберг. Тоа е посебно значајно, бидејќи Нинберг е доста познат за формирање на така наречена алијанса против депресија. Значи, во градот Нинберг, во таа алијанса или мрежа против депресија, се поврзани многу институции, луѓе, да кажам, мрежи, невладини организации, социјални служби, Црвен крст, и насекаде има пунктови кај што може да се побара помош и обучени луѓе кои ја пружат таа помош. Тоа доведе до од формирањето на таа мрежа, и они не очекуваат такви резултати во следните 3 години до намалување дури на 50% на самоубиството во регионот на градот Нинберг. И после, по пример на таа мрежа, се воспоставија такви мрежи на секаде во Германија и сега низ Европа. Да. Карактеристично секако за луѓето кои што заболуваат, односно болуваат од депресија, тоа што самите тие не сакаат да се го признаат тоа, и ретко кој признава дека е депресивен и има проблем и дека му е потребно да побара помош. Зошто е тоа така во овие случаи? Па, има различни причини за тоа. Може би да кажеме дека и улогата во која има секој човек која стекнал во општеството, во фамилијата, не му дозволува тоа да го признае, бидејќи често постои една, да кажам, предрасуда дека депресијата е карактеристична со луѓе со послаба волја, дека они се самите криви за тоа, дека тоа или често им се префрлува, ајде што ти е, тоа зависи од тебе. Меѓутоа, депресијата е болест како секоја друга болест. Не се работи за слабост на волја, слабост на карактер, или не се работи дека е некој помалку вреден од другите, па се развила депресија. Тука, значи, може да збориме за стигма, за предрасуди, меѓутоа, тоа не е така. Нели, кај мажите, посебно таа улога која имаат дека треба да се, да кажам, глава на семејството или дека треба да се успешни или како на нив може да им се случи тоа, така до тоа често води до порекнување или denial, што се вика на англиски, на една таква симптоматологија и криење на симптомите, што доведува до ненавремено барање на помош. Кое што може секако понатаму да резултира со негативни резултати, односно да се доведе до потешки состојби. Да, би спомнал дека депресијата е една болест или состојба која многу ефикасно се лекува. Значи, постојат различни видови на третмани кои се доста успешни и е доста, да кажам, од медицински речник, доста благодарна за третман, бидејќи многу често или најчесто луѓето со депресија се враќаат скоро комплетно на своите претходни животни активности.
има широк диапазон на антидепресивни лекарства. Фармацевската индустрија секој ден ни понудува и нови и нови видови на третмани, кои се, како што кажав, доста успешни со и новите генерации на антидепресиви се со помалку нос ефекти кои ги има старите генерации, значи се многу прифатливи. Од друга страна, постојат и други видови на третмани, кои им се достапни на разна на популацијата. Така да кажам, ние на Универзитетската клиника за психијатрија, веќе 7-8 години, го имаме апаратот за транскраниална магнетна стимулација, која е многу современ начин на третман на депресија, со преку магнетни полија, т.е. магнетни струи, кои влијат на префронтралниот кортекс, т.е. на центрите за емоции, да кажам, и има слично влијање како антидепресивите, т.е. влијае на подобра работа на невротрансмитери, на оние мали молекули кои се многу важни или кои влијат или кои го одредуваат нашиот афективен живот. Има, би спомнал дека има различни видови на депресија. Например, има така наречена сезонска депресија, која се јавува во зимските месеци. Таа депресија е многу честа и многу е карактеристична за скандинавските земји, каде што нема светло, нема сончева светлост преку зимските месеци. Значи, сончевата светлина има големо влијание врз нашиот организам. Ни одредува како да се лачат хормоните, кога да сме будни, тој дневно-ноќен ритам го одредува, значи одредува дека треба да се лачи навечер мелатонин со кој спиеме и на тој начин влијае многу на нашето расположение. Многу општо познат факт е дека во тие земји е голем степенот на самоубиство. Иако ќе кажеме се земји кои што се во висок развој, сепак недостатокот на сонце делува на депресијата и на појавата на самоубиството. Точно, и затоа таму има еден специфичен третман кој е многу погоден за наши услови, тоа се вика терапија со светлина. Значи, посебно по возрастните луѓе седат 2 саата пред тие ламби што се од 2 лукса, бидејќи нели светлината што е во собите или во нашите домови е многу послаба од дневната светлина. Таа светлина е со јачина од 2 лукса и треба со тој вид на третман луѓето треба да седат на таква светлина 2 до 3 саата. Таа терапија веројатно ќе има на многу брзина на нашата клиника. За оние зимски денови маглени кога немаме сончеви зраци, навистина може да помогне. Точно, бидејќи посебно Скопје, нели знаеме дека поголемиот дел од зимските месеци е под магла, ретко гледаме сонце и тоа може да биде и голема причина за депресивни состојби или за порастот на самоубиството кој е нели евидентен во Македонија. Да, ние одека ќе направиме една кратка пауза со третманите и начинот на третирање на депресијата секако во вториот дел од емисијата. Кога, драги гледачи, вас ќе ви имаме во емисијата преку двете телефонски линии 02-6091-924 и 02-6091-925. До крајот на емисијата секако може да бидете дел од нашиот разговор и да ги поставите прашањата поврзани со депресијата и начинот на третирање. Избери VIP комбо и добиј телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Природата секогаш ни дава одговори на сите прашања, а ние треба да отвориме очи и меѓу многуте да го препознаеме решението што го бараме. Најдобрата шанса за тоа е утрото, кога првиот допир со природата ја разгорува фантазијата и го гасне прашањето «Што да правам денес?». Секој ден носи нови можности, а вистинската се гледа само кога ширум ки ги отвориме очите. Природа што ширум ги отвора очите. Нескафе класик. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Избери VIP комбо и добиј телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP.
Депресија, појава и начини на третмани е денешната тема на разговор во 24 од Сесрце. На оваа тема разговараме со доктор Стојан Барактаров, психијатар. Доколку имате некои прашања поврзани со денешната тема, ве очекуваме на двете телефонски линии. Доктор Барактаров, зборувавме за појавата на депресијата, дека низ целиот свет се појавува една од водечките причини за смрт во светот, независно од ете, може би социјалните услови, некаде природата го направила своето да луѓето и покрај тоа што имаат висок економски развој, страдаат од депресија. Во општества каде што пак може би има доста доволно светлина и сонце, пак недостасува добри економски услови, па и тука се појавува депресијата. Не постои начин да се заштитиме од природата и од социјал-економските причини, меѓутоа појавата на депресијата може кај секого да се појави, третманот е оно што е најважен, навремен третман и навремено реагирање. Пред да продолжиме со разговорот, ќе го чуваме и гледачот кој што веќе не има, го имаме на линија. Добро утро. Добро утро. Само едно прашање. Повелете. После 3 години депресија, работата појде на добро, но сега е во медицински валја кажано е манијако депресива. Така да од лежење на кревет 3 години сега дома не може да се пиве. Така да е многу е и разразлива особата, многу е конфликтна личност, не смеш ништо да кажеш нешто што е во незино мислење. Начин како да се среди. Ви благодарам за јавувањето. Докторе, оваа појава како ќе се реагира? Видете, депресијата е, значи, можеме да сетиме кај други, нели, не она што зборевме до сега, тоа е униполарна депресија, која се јавува само депресивно расстройство кај личности кои патат само од такво намалено расположение. Меѓутоа, нели, многу позната, јавна позната е болеста, манијакално депресивна болест, во која имаме, нели, манијата е спротивно депресијата. Имаме зголемено расположение, зголемен наголо за зборење, за активности, навалена потреба за сон, значи, во кои луѓето може да се внесат во некој состојби кои може да бидат доста во нивниот статус, нивното однесување може да биде загрозувачко за другото. Тоа е болест која е диагностицирана кај многу познати луѓе. Значи, кои се најдат во таква состојба, третманот малко е поразличен од третманот на депресијата. Значи, тука треба да се определат други видови на лекарства и секако дека таквата личност треба да биде, не треба да страда од тоа, него и луѓето околу неа треба да ја помогнат и навремено да ја препратат кај стручно лице, т.е. кај психијатар, кој ќе препише адекватна терапија, бидејќи нели самото лице најмногу страда, меѓутоа со незиното однесување може да страда неговиот или незиниот социјален статус и имиџ и реноме, која не зависи од неговата болест, не од неговата личност, туку од неговата болест. Така да јас би препорачал што побрзо да се јават кај психијатар. Често луѓето не се јават кај психијатар ради предрасудите, ради стигмата, да не се јават кај психијатар што ќе кажат другите. Меѓутоа, прво треба да мислиме на здравјето, а таквите предрасуди на денешното време мислам дека треба да бидат веќе надминати, да. Надминати. Доста се зборува на оваа тема и по медиумите и веќе и вашето влијание на пациентите секако преку медиумите дека навремено треба да се реагира и да се побара помош. На тој начин само може да се надминат овие потешкоти како за личноста, така и за околината. Ние имаме повторно гледачна линија, да чуеме кој ни се јавува. Ало, добар ден. Сакам да прашам. Имам 17 години и после секој тест од некој што ќе добие поголема оценка, а јас пониска повторно се разочарувам. И не можам да функционирам со недели. Благодарам за јавувањето, појава кај учениците, кај средношколците. Па видите, значи, тука се работи за повеќе аспекти, нели треба наставниците и целото школство треба да биде супортивно, не треба да биде казнувачко. Ако некој ученик, тоа е општо позната приказна, ако ученик не е постигнува доволно добри резултати, треба да се помогне, да се супортира, да постигне резултати, а не да биде тоа, значи, како казна, не си научила, па помала оценка, што може да доведе до вакви реакции кај младите луѓе, кои може понатаму нели да влијае на нивната мотивација, на нивната, да кажам, ефикасност во школството, нивниот понатамошен избор на професија.
Така да може да доведе и до депресивно расположение, како што кажа особата која се јави, може да доведе и до тоа да се осеќа понижено, да се осеќа нерасположено, да губи интерес. Секако дека тука треба да се работи на сите појави, не се работи тука само за третман со лекарства, треба да се работи и на причините кои доведуваат до ваквото однесување. А ако има проблеми во социјалната средина, сигурно дека треба да се работи и да се разрешуваат тие проблеми во социјалната средина. Како на микрониво, така и на макрониво. Значи проблемите ако се во фамилијата, треба да се работи на проблемите во фамилијата. Ако се во школа, треба во школа, ако се проблеми со партнер, со партнерка, меѓутоа сигурно треба и во овој случај е доста препорачливо едно психолошко советување или психотерапија за да се заегнат тие психолошки, да кажам, карактеристики на личноста која страда. Не секој пат е медикаментозната терапија или лековите избор на третман. Многу често психотерапијата знае да даде одлични резултати. За да се појачат психолошките механизми, често се препорачуваат и други техники на релаксација, како, например, йога. Сигурно дека кога имаме доста стресови живот, како што се овие стресови, по доцешните години може да имаме стресови на работно место, во брак. Значи, сигурно дека помагат и сите други активности кои се надвор од, да кажем, од секојдневниот живот. Спортот, рекреацијата многу помага за подобрување на расположението. Има многу статистики кои зборат дека барем три пати неделно, значи да има човек спортско рекреативни активности, тоа во голема мера го подобрува нашето расположение или е добро на нашето психофизички, да кажам, статус. Да. Кажите ми, има ситуација еве како гледачката која што се јави по завршување на тесто се чувствува лошо и тешко. Се чувствува затоа што нема добра оценка како и останатите ученици од класот. Може би станува само или за моментално. Како се диагностицира појавата на депресијата? Затоа што ние секојдневно можеме да кажеме осте ме не сум добар во депресија, сум, а тоа е моментална појава, односно моментално чувство. На кој начин се диагностицира дека одредена личност болува од депресија? Значи, тоа се прави од страна сучелица, на него преку клиничко интервју, меѓутоа и преку разни тестови, психолошки тестови, кои на психијатрите и на психолозите, посебно на клиничките психолози, ни се дел од секојдневната работа и рутина. Значи, има доста познати скали на депресија, во кои може да се прави, значи, скрининг на населението, кои се доста едноставни за употреба, како што се, например, Хамилтонова скала, Бекова скала на депресија. Во земји со зголемен процент на или зголемена појава на депресија, како што ги спомнавме во скандинавските земји, значи многу се поддржуваат мрежата на матични лекари да редовно прават такви скринизи, да редовно ја употребуваат тие скали за Хамилтонова и за Хамилтонова скала и Бекова скала. И значи ако се појават, значи да кажам, резултати кои би укажувале на депресија, навремено да се интервенира. Би спомнал дека на секаде во светот и кај нас, значи доста е значајна нели таа мрежа, на примарна здравствена заштита, тоест на општите лекари или матичните лекари, кои се една прва брана кој треба да го распознаат тоа и да го видат и ако треба да го препратат кај секундарна или терцијарна здравствена заштита, тоест кај специјалист психијатар. Кој што секако ќе ја препише терапијата која што е потребна. Начини на третман има навистина многу поврзани со депресијата, кои би ги издвоиле вие како најефикасни? Па, како што спомнав, најефикасните третмани се сигурно зависи од видот, од изразеността на симптоматологијата, дали се појавува веќе неколку пати кај личноста, дали е поврзано со некој стресогени настани. Сигурно дека ако е некоја послабо изразена депресија, она што е прво се препорачува, тоа е психотерапија или психотерапевска подршка или советување психолошко. Ако е поизразена симптоматологијата, тогаш треба да се употребат, значи, медикаментозна терапија. Како што кажав, имаме доста современи видови на терапија. Сега, значи, репер за медикаментозна терапија се SSRI или СНРИ, тоа се лекарства кои влијат на нашите трансмитери, на серотонинот, на норадреналинот, на допаминот. Така да, тие се лекарства на избор. Како што кажав, тоа зависи и од видот на депресијата. Например, кај гледачката што се јави, треба сигурно да се работи на подобрување на нејзините психолошки карактеристики. Меѓутоа, ако збориме за една транзиција, како што
веќе ја спомнавме депресија, која е депресија поврзана со значи со значени животни настани. Не секојпат депресијата е предизвикана од лоши стресогени настани, може да биде предизвикана и од позитивни. Често е познато дека многу се мисли дека дури секоја 10-та жена после пороѓај е покажува знаци на депресија. Поспородилна депресија која што е доста честа Точно. И во која што секако треба да се посвети исто големо внимание како самата таа и луѓето кои што се наоѓаат во тој период околу неа. Да, и се има свои специфики. Значи кај нас на клиниката за психијатрија, значи имаме специјалисти кои работат посебно со деца, имаме специјалисти кои работат посебно со жени, кај депресија кај жени. Потребно е само да се има добра воја да се побара помош. Точно. Имаме повторно гледачна линија да чуеме кој ни се јава. Добро утро. Добро утро, гледачка од Скопје. Повелете. Ме интересира дали постојат се уште тие групни терапии, каде што многумина од луѓето кажуваат дека се многу попозитивни за да може да се спроведе еден таков третман. И каде би се наоѓаат тие групни терапии? Благодарам за јавувањето, доктор. Многу, значи многу добра забелешка. Значи групните терапии се терапии кои се многу признати во свет, кои ги имаме и кај нас на клиника за психијатрија, посебно во склоп на нашата дневна болница, меѓутоа и во кабинетите за депресија кои работат кај нас на клиника. Општо познато е дека во тие групи не само за депресија, и за други болести, значи во тие групи идат луѓе со определени проблеми. Тие групи и тие членови на тие групи, сигурно дека бидејќи самите на себе го искусиле тоа што и на другите членови им треба, најдобро знаат меѓу себе да си помогнат. Има и групи за самопомош, има и групи кои се водени од терапевт. Тоа се групи кои се многу расширени на секаде во светот. Како што кажував тука, такви групи постојат не само за депресија, него и за другите, да кажам, психички расстройства. Значи, познати се групи кои функционираат и кај деца, и кај групи на луѓе со лега кои се лекувани или кои се излечени алкохоличари, бидејќи нели алкохолизмот, бидејќи може да биде поврзан со депресија. Така да, такви групи, ако некој е заинтересиран за таква група, може слободно да се јави кај нас на клиниката за психијатрија. Има редовни термини кога се формираат тие групи, секој како што рековте кој што е заинтересиран да побара помош пред се за себе или за некој близок, може тоа да го стори кај вас на клиника. Па сега да, сега моментално сме во овој период почнува да функционираат тие кабинети за депресија, така да ќе бидат формирани тие групи. Како што кажав, има колешка која работи повеќе со женска популација, да кажам, кои се поврзани со проблеми кај жени. Така да, ако се јави на клиниката за психијатрија, ќе препратиме кај таа колешка. Има колешки и колега кои работат повеќе со помлади возрастни групи, така да зависи во која група на депресија, така да таков вид на психијатар или психотерапевт ќе преземе. Ќе биде препратена. Депресијата секако има свои симптоми, кои што ги споменавме и ги кажавме кои се, меѓутоа самата депресија исто така може да биде симптом за одредени заболувања. Точно така. Значи депресијата може да се јави кај многу соматски заболувања. Значи многу е поврзана, да кажам, со кардиоваскуларните заболувања, кај инфаркти. Позната е значи таа максима дека и депресијата е поврзана со инфаркти и инфарктите, луѓето со инфаркти развиваат депресија. Многу често е депресијата и кај луѓето со диабетес, кај луѓето со, да кажам, со канцер, кои заболели од таков вид на канцер. Така да, често ние имаме соработка, така, лекарите кои третираат такви болести, често не викаат или ги препраќаат пациентите кај нас, бидејќи кај истите лица. Значи, или ако им престои некој долготраен третман или долготраена болест, знаат често да пројават знаци на депресија, им треба сигурно и психолошка, да кажам, подкрепа, подршка, може би по некој пати терапија. Меѓутоа е често поврзано и со други соматски болести, состојби, луѓе, да кажам, кои се повредени во сообраќајки или кои, како и од било која причина настанал инвалидитет, сигурно дека се ризична група на која треба да им се помогне. Докторе, дел од светските познати личности, јавни личности кои што го задржуваат нашето и го привлекуваат нашето внимание, всушност и самите тие
болуваат од депресија, иако може би ние не сме ни свесни за тоа дека тие го имаат. Голем број на случаеви има од светски познати актери, пејачи, кои што не го издржале товарот на славата и на сето оно што го имаат, и депресијата била главната причина поради која што нивниот живот всушност и сгаснал. Точно така. Значи, позната е приказната за... Не ме фаќите за збор, мислам дека беше премиерот на Норвешка пред 10 години, која јавно излезе пред нацијата, кажа дека се наоѓа во депресивна состојба. Имаше поддршка од целата нација. Значи, и тој беше 6 месеци на друг работа, како и секој човек што има право на боледување, и после најнормално се врати на своите обврски. Значи, и да често гледаме, би спомнал тука дека со негативен предзнак се употребуваат разни, да кажам, болести за да се навреди некој друг човек. Значи, менталната болест може да погоди било кој од нас, било која животна доба. Така да тоа не треба да биде нешто со кое треба да навредиме некој друг, туку треба да биде нешто за кое треба да го сфатиме, да го разбереме и да го поддржиме. Истото се работи за депресијата. Значи, често знае да биде нераспознаена и често нели сме слушнали за разни приказни или тоа се факти за познати личности кои направили, да кажам, суицид, кои не било, не би можело, или кои имале суицидално однесување, не може класичен суицид, меѓутоа суицидално самоуништувачко однесување, кои не можеле, како што кажавте, да го поднесат товарот на славата. Меѓутоа, сите од кои ќе заврши трагично, сите се со истата, значи, да кажам, приметба, да, за како не успеавме да им помогнеме, нели, познати се разни, Хит Леджер, Еми Вајнхаус, нели, имаше доста самоништувачко однесување, така да, тоа е Робин Вилијамс, нели, заврши со суицид, тоа се све познати личности, како биле диагностицирани или ментална болест, или депресија, или имале после определена, да кажам, кризна состојба или посебно потрошеност, нели, како што гледаме Хит Леджер, он, тоа е една фантастична улога на Джокер во Бетмен, во кој он се одаде целиот и веројатно тоа доста го исцрпило психолошки. Данокот го плати со смрт. Ние доаѓаме кон крајот на денешната емисија, докторе. За самиот крај би сакала да им кажете нешто и на гледачите кои што не следат. Како да се однесуваат со луѓето околу нив, со кои што ги имаат симптомите на депресија, или пак доколку самите тие препознаат кај се ден некој од овие симптоми? Што е оно најважно што треба да го направат? Оно што е најважно е да им дадат подршка, да не ги обвинуваат. Вчера читав во една многу убава статија, за не се сеќавам баш кој весник, меѓутоа беше од англиско говорно подрече, во која беше насловот беше дали треба да им се лутиме на луѓето на депресија. Тоест, луѓето, човек кој е депресивен, престанува да се јавува, престанува да контактира, можеме да го обвинуваме, да кажеме, се обидам 100 пати да го најдам, 100 пати да контактирам, зашто не ми се јавуваш? Значи, она што е најпотребно на луѓето кои се наоѓаат во некакви депресивни состојби или кризни состојби, да ги поддржиме, да не им даваме чувство на вина, на кривица кои они така го чувствуваат, може би они немаат волја, може не се расположени да не се јават. Значи, доволно е само да им помогнеме или да им кажеме, те се јавувам само да те чувам без никаква обврска или дека обврска дека треба да не се јавиш, ме интересира како си, значи да покажеме грижа за нив. Грижата ќе ја покажеме и ако ги надминеме тие, како што ги збориме неколку пати, значи ставови за стигма, за предрасуди, да го советуваме или да најдеме помош, да му понудиме стручна помош. Да. И директната секако социјализација и дружба без социјалните мрежи е оно што веројатно може досадо допринесе за... Социјалните мрежи се еден голем ризик фактор, бидејќи тоа се мрежи во кои нели влегуваме во некое виртуелно дружење, кое не е вистинско дружење, кое води кон социјална изолација, кој е некој виртуелен свет, кој исто така може да не воведе во некои познати се многу примери, во кои луѓе кои го запостуваат своето бицување, својата фамилија, својот живот, во тие социјални мрежи. Социјалните мрежи може да бидат добри до определен степен, која ни помагаат да се дружиме, да остварваме социјални контакти, меѓутоа, со се што се претерува, како и со социјалните мрежи, не може да биде добро, нели? Посебно за нашето ментално здравје, кое треба постојано да се го пазиме. Доктор, ви благодарам за денешното гостување, за одвоеното време да бидете гостин во 24 часа. Се надевам дека ќе имаме можност повторно на некоја друга тема да разговараме и да им дадеме одговори на нашите гледачи. Се надевам јас. Благодарам за поканата.
Драги гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое што денеска не следевте. Останете со програмата на телевизија 24 вести. Имајте пријатен и убав ден, а ние секако се гледаме утре во редовниот термин за 24 од се срце. Пријатно.